Здраво, деца! Слушнете го денешниот возбудлив расказ. Дојди со нас. Одиме да го разгледаме градот. Тврдината е одлична. Одам да ги видам стражарските кули. Попрво би одела во библиотеката. Би можела таму да прелистувам повеќе часови. Царската палата. Леле колку е прекрасно. Ќе одам во зоолошката градина. Ќе одеш ли да ги посетиш твоите роднини таму? Пред многу години Бог погледнал кон овој град. Не дозволил да биде импресиониран од убавиот изглед. Тој видел што се крие зад тоа. Многу омраза и борби, предавства и убиства. Луѓето во тој град живееле како Бог и неговите правила воопшто да не постојат. Тие го заборавиле нивниот Создател. Тоа е најлошото нешто што може некому да му се случи. Ако Бог погледне одблизу во твојот живот, што ќе види? Тој мора да го казни гревот, затоа што е свет. Но истовремено, Бог е Бог кој љуби и повеќе сака да ги спаси луѓето, па затоа сакал да ги предупреди. Бог проговори. Јона, оди во светски познатиот град Ниневија, проповедај за тоа дека ќе ги казнам за нивните гревови, зашто овие луѓе ме заборавија. Јона отишол, но не во Ниневија. Нема да одам во Ниневија. Кај непријателите на нашата земја? Не сум луд. Заслужуваа да умрат. Еј, има брод на пристаништето. Ќе им платам добро и ќе отпловам далеку од овде. Бегањето од Бог е скапо. Јона се качил на бродот во просторот за складирање и преморен заспал меѓу бурињата и кутиите. Јона бил глупав. Може ли човек да избега од Бог? Да заминеме и на крајовите на земјата. Тој пак ќе не види. И Бог се уште го гледал Јона. Почнала страшна бура. Членовите на екипажот на бродот викале кон своите богови. Живиот Бог, кој можел да ги спаси, им бил непознат. Го фрлиле товарот од бродот за да го олеснат. Капетанот го протресол Јона за да се разбуди. Еј, разбуди се. Повикај го твојот Бог. Може би тој може да не спаси. Јона веднаш се разбудил. Се излегло на виделина. Кој си ти и од каде доаѓаш? Која е твојата професија? Јас сум Јона, го обожавам Бог кој ги создаде небото и земјата. Јас сум виновен за предизвикувањето на бурата, затоа што му бев непослушен на Бог. И што треба да правиме сега? Фрлете ме во морето, и тогаш морето повторно ќе стане мирно, и Бог ќе ве спаси. Прво не сакале да го направат тоа, но потоа морнарите го фатиле Јона и го фрлиле од бродот. Дали ова било крајот за Јона? Не. Авантурата само што почна и ќе продолжи во следната драма. До следното слушање. Ако сакаш да не контактираш или ако имаш прашање, пиши ни на radio7kids@gmail.com. Чао!